Производите кои ги користиме во исхраната секојдневно содржат разни прехранбени бои, подобрувачи на вкусот и многу други адитиви и додатоци, кои обичниот граѓанин или не ги гледа на наведената декларација бидејќи не се напишани или податоците се нејасни и неразбирливи. Заради тоа е битно да ние сега тоа го прочитаме и ние да знаеме дека да речеме боите се означуваат со буква Е, и бројот серија 100, конзервансите се означуваат со буква Е, бројот серија 200, емулгатори, да речеме буква Е, и бројот серија 400. Зашто вие како потрошувач треба да знаете, и така натаму, нели има многу овие адитиви, значи мора да знаете дали реагирате посебно на некој вид адитив, значи дали заради дигестивниот тракт, заради некои други болести, каде што докторот не ви препорачува храна со адитиви. Агенцијата за храна и ветеринарство води кампања низ Македонија делејќи пропаганден материјал кој има за цел да ги едуцира граѓаните како да ги читаат адитивите, се со цел да се избегнат можни алергии и други проблеми по здравјето на луѓето предизвикани од состојки во храната. Европска унија има некакви кампањи од типот, нели, дали знаеш што јадеш или дали знаеме што јадеме, младите се едуцираат, овие брошури влегуваат во училиштата, прават програми на ова, прават такмичења на ова тема, нели, во предметната настава, исто така во средните образованија. Многу е битно, значи, во општеството да се створи една слика дека ние сакаме да се храниме, нели, здраво, да имаме безбедна храна, дека безбедната храна е повкусна, всушност, нормално. 100% безбедна храна, додава Лончар, нема, но истата да биде со намален ризик по здравјето на луѓето. Иако законски не може да ги натераат производителите да наведат што се има во производот, велат потрошувачите ќе се заштитат, само доколку се едуцирани да прочитаат и да дознаат што јадат.